подолгиот летен одмор. Учениците од денеска повторно во училиште. Најсрекни беа првачињата, кои за прв пат седнаа во училишните клупи. На 20.000 првачиња во Македонија го започнаа своето основно образование. Во Скопје, од вкупно 10 општини, до сега се пријавени околу 6.000 првачиња. Денес е денот кога започнува новата учебна година, учебната 2017-2018 година. На посебна радост на сите нас, оваа учебна година имаме 180 првачиња, распоредени во 6 паралелки, ни представува особена чест и возбудени сме сите за да ги пречекаме на најсоодветен начин. Во овој момент во тек е и подготовката за приредбата за приемот на првачиња, кој што ќе започне во 10 часот, во кој што сите срдечно ќе им посакаме добре дојде во царството на знаењето и другарувањето. Додека учениците беа на час, родителите и најблиските возбудено ги чекаа првите впечатоци. Според податоците на Министерството за образование и наука, во новата учебна година 2017-2018 има околу 17.000 нови средношколци. Поголем дел од учениците се запишани во стручните училишта 9.983, а во гимназиско образование 6.703 ученици. Според податоците на Државниот завод за статистика, на крајот на учебната 2015-2016 година, бројот на учениците во редовните основни училишта изнесувал 185.119, што представува намалување за 1,7% во однос на претходната учебна година. Што се однесува до учебниците, од Министерството за образование и наука информираа дека за оние учебници во кои се пишува, ќе бидат дистрибуирани до училиштата најдоцна до 15 септември, а истиот рок важи и за дистрибуција на најголемиот број други учебници.